Од септември во најоптимистичка варијанта се очекува да профункционира јавното претпријатие за управување, уредување и одржување на јавни паркиралишта во општина Кавадарци. Ова денеска на седница на Советот 10-та поред го најави градоначалникот Митко Јанчев, одговарајќи на дел од прашањата на советниците по повод иницијативата за формирање на јавно претпријатие кој треба да стави ред во Кавадарци кога е во прашање паркирањето, состојбата на сообраќајниците и другите прашања поврзани со паркирањето кој како проблем се провлекува подолго време, особено последниве 5 до 10 години. По раскинувањето на стариот договор со приватен партнер се очекува со формирањето на јавно претпријатие за уредување, управување и одржување на јавни паркиралишта во Кавадарци да се решат неколку прашања поврзани со категоризирањето на улици на кои може да се паркираат возила, да се изградат нови паркинзи, односно катна гаража во дворот на организационата единица хигиена и зеленило од популарниот АН, да се направи доградба и покривање на новиот паркинг простор на сегашната монтажна гаража која се наоѓа спроти зградата на полицијата. Советот и градоначалникот очекуваат претпријатието да се формира за 2 месеца, да брои околу 20 вработени и да стартува со практична работа некаде од септември годинава во најдобра варијанта. Советот и локалната самоуправа ќе овозможат услови да бидат регулирани сите поединости, како истото би имало ефективен учинок на терен, што е и главна интенција. 13.000 возила, колку се смета дека има во моментот во градот, треба преку соодветно паркирање да се регулираат согласно законот, несоодветно паркираните возила да се отстрануваат и низ постапка за таа намена да се подигнуваат повторно од сопствениците. Цените на паркирањето, како што нагласи Јанчев, не би требало да бидат високи. Иницијативата за формирање на вакво претпријатие беше прифатена едногласно од сите советници. Инаку, советниците на денешната седница беа едногласно и по најважниот материјал, усвојувањето на кварталниот извештај за извршување на буџетот на општина Кавадарци за 2018 година, прв квартал, и одлуката за изменување и дополнување на буџетот на општина Кавадарци за тековната 2018. Извештајот по двете точки го поднесе раководителот на секторот за финансии на општина Кавадарци Цанка Ивановска. Според извештајот, повеќе ставки, особено приходните и извршените активности, гледани преку соодветните средства потрошени за таа намена од извештајот, споредбено со минатата година се зголемени, што зборува за добар старт на ова локална власт истовремено и сообразување на планираното и извршеното од буџетот за периодот од 1 јануари до 30 март оваа година. Исто така таа најави низ вложувања согласно планирањата за кои средствата се обезбедени или има добра проекција на приходирање. На денешната седница покрај другото се расправаше и по неколку важни материјали од работењето на јавното претпријатие Комуналец, предлог програмата за изменување и дополнување на програмата за комунални дејности, потоа предлог програмата за изменување и дополнување на програмата за изработување на урбанистички планови за општината за тековната година, предлог одлуката за изменување и дополнување на одлука за општински линиски превоз на патници во општина Кавадарци, предлог одлуката за изменување и дополнување на одлуката за автотакси превоз за патници во општина Кавадарци и друго. Вкупно со на дополнување околу 60 точки имаат денеска на разгледување советниците на општина Кавадарци. Голем дел од предложените материјали беа едногласно усвоени, а по одредени точки како на пример за измена на имење на улица во Кавадарци советниците бараа повеќе објаснувања, па истите или беа одложени или пак добија посеопфатни толкувања, односно објаснувања.